Здруженијето на слепи лица од општина Велес денеска ја промовираше аудиокнигата Народни приказни на балканските народи. Ова е прва од 20 аудиокниги кои ќе бидат објавени во склоп на проектот кој Здруженијето го спроведува со локалната библиотека Гоце Делчев. Во рамките на Здруженијето на слепите лица на општина Велес постои Брајлова библиотека Радко Пајдаков, која на своите полици има и други аудиокниги. Реков, ова не е прва книга која промовираме како аудиокнига, има и други, но прва од овој проект. Инаку, во рамките на проект кој е овозможен од владата на Република Македонија, во последно време се води поголема грижа за достапност на на повеќе книги на аудио формат. Така да пред неколку дена беше промовирана збирка од 40 книги на државно ниво. Наша интенција е ова збирка да се зголемува што повеќе, затоа што самата книга представува меч со кој слепите лица ќе се борат за рамноправност и наобразба во општеството. Овој проект ќе биде одлична можност за зголемување на фондот на аудиокниги и во локалната библиотека, која во соработка со Здруженијето за слепи лица има посебно катче и за книги со Брајлово писмо. Библиотеката за сега има слаб фонд на аудиокниги. Ова е прва книга која што ние имаме на македонски јазик. И токму и затоа тоа беше една од причините која што не натера да размислуваме на овој начин и да возможиме повеќе аудиокниги за велешките читатели. Имаме некои аудиокниги кои што се во новоотвореното англиско каче на англиски јазик, но на македонски јазик се уште немаме. Тоа беше една од причините поради кои што размислувавме да возможиме аудиокниги за нашите читатели. Ние имаме меморандум за соработка со Здруженијето на слепи лица, кој што покрај во просториите на Здруженијето овие книги ќе може да ги најдете во локалната библиотека Гоце Делчев. Значи ќе имаме и ние дел од овие книги. Но при нашето истражување или нашата соработка со библиотеките надвор од државата, но и во државата, утврдивме дека аудиокнигите се навистина светски тренд, се еден начин на луѓето повторно да се навратат кон книгата, кон читањето, затоа што аудиокнигата се смета за еден порелаксиран облик на читање. Во Здруженијето и локалната библиотека се надеваат дека и други институции ќе се вклучат во реализацијата на овој проект со цел да се зголеми фондот на средства за објавување и на поголем број на аудиокниги. Општина Велес се работи за проект кој што